Законот за посебен третман на текстилниот отпад стапи на сила на 1. јануари оваа година, но колку истио дава резултат. Согласно одредбите на законот беше предвидено стариот и износен текстил да може да се врати назад во продавница, а тенденцијата е до 2030 година. Но како што вели Шарковски, причините зошто за овој закон не ги дава посакуваните резултати се повеќе кратни, а законодавецот е со преголеми амбиции. Причините се повеќе кратни. Едно е неподготвеноста на државните институции, а втората причина е што законодавецот беше прилично амбициозен во а, одредбите на законот. да речеме, еве, само како пример, дека до 2030 година во Македонија нема да има текстилен отпад. Тоест, што има нула текстилен отпад. Целиот ќе биде реупотребен или преработен, тоест рециклиран. Ова, дори како лайк, ви е јасно дека нема да се случи, знаеќи ја ситуацијата сега подготвеноста на институциите не е само поради нивна да речеме незаинтересираност, туку поради тоа што треба да, да се дополнат нивните капацитети. Надзор над законот треба да врши државниот инспекторат и локалните инспектори за животна средина. Такви во повеќето од општините ги има или малку или воопшто ги нема. не можете да очекувате да врши надзор човек кој што не постои не се работи на тоа да се зајакнат нивните капацитети за да може да се применува законот од една страна, од друга страна и бизнисите треба да бидат подготвени. Додава дека продолжува со работката со текстилните компании на територија на Штип за собирање на текстилен отпад. Ова е и за локалната заедница и за самите компании. Ваков проект во прва фаза е започнат и во Обштина Тетово. Е едно плакеат дополнително за него, а не добиваат никаков третман од јавните предпријатија дополнителен, само дополнително наплаќаат. Имаат проблем со царинските декларации, кој отпад е царински, кој е не царински, и затоа тие се, може би, најрасположени да ова, да ова прашање се реши. Компаниите со кои што ние соработуваме до сега се само од Штип и до сега не само што немаме никаков проблем, току и напротив, не бараат тие за да дојдеме да го земеме текстилниот отпад. Ваков сличен проект ние споделивме сега и во Тетово, таму е во прва фаза, ќе видиме како таму ќе се одвива социјалното предпријатие. Верувам дека нема да имаат проблеми ни тие како што не имавме Текстилниот отпад е проблем кој се провлекува со години за кој се бара со двете начин за решавање. Реупотреба на стариот текстилен отпад е едно од можните решенија.